Со гаранција од над милион евра, поранешниот претседател на ФФМ Муамет Сејдини излегува на слобода. Сејдини во април заврши во притвор и се гони во два случаи: за проневера и злоупотреба на околу 700.000 евра од УЕФА, наменети за изградба на трибина на стадионот Билјанини извори во Охрид, како и за незаконски исплати на фирми од речиси 900.000 евра. Судија на претходна постапка при Основниот кривичен суд Скопје, постапувајќи по предлог на одбраната на осомничениот М.С., поранешен претседател на Фудбалската федерација на Македонија, донесе решение со кое ја прифати понудената гаранција во износ од над 1.150.000 евра, која се состои од засновање хипотека врз недвижен имот, и ја укина мерката притвор. Судот му го одзема пасошот на Сејдини како мерка на претпазливост. Зад решетки заврши на 24 април поради опасност од бегство и опасност дека ќе ја попречува истрагата со влијание врз сведоци. За укинување на притворот со определување гаранција е добиено позитивно мислење и од јавниот обвинител. Минатиот месец неговиот претходник на функцијата Илчо Ѓоргиевски беше уапсен и се сомничи дека за време на неговиот мандат незаконски присвоени се 2 милиони евра. Шемата според обвинителството продолжила и откако функцијата ја преземал Сејдини во 2019 година како в.д. претседател. Сејдини потоа беше избран за претседател на ФФМ на изборното собрание во 2021 година. На чело на куќата на фудбалот беше до 2024 година, кога поднесе оставка по парламентарните избори.